Виничани ќе возат по нови асфалтирани улици. Завршуваат инфраструктурните градежни активности на патот Виница-Јакимово. Ова е последната активност од овие асфалтирања. Значи, ќе се асфалтира некаде околу 830 метри со проширување од 1 метр на 1100 метри на оваа делница. Оваа година вкупно се асфалтирани некаде околу 4000 метри или 4 километри на територија на Обштина Виница. Вклучително овде и првата фаза од локалниот пат река Осојница село Липец, дел од патниот правец во селото Виничка Кршла и локални улици и патишта во општина Виница, во селото Пеклани и во градот Виница. Освен овие патишта, целосно нов асфалт ќе добие и главната улица во Виница, каде што во тек е промена на атмосферската канализација. Последната фаза е асфалтирање на патниот правец, на регионалниот патен правец, каде што се изведува работите. Се чека на последната согласност од Светска банка, бидејќи ова не беше предвидено во проектот, беше предвидено само оној дел од ископот да се асфалтира, меѓутоа во договор со Агенцијата за патишта, значи беше одлучено да се асфалтира целокупниот коловоз. Колку новите патишта ја чинеа општината? Вкупно општината ја чинеа некаде околу 25 милиони денари. Од буџетот на општина Виница се околу 6 милиони денари. Другите средства се обезбедени преку грант од Агенција за патишта. За следната година, Обштина Виница планира да ги уреди коловозите и тротоарите по сите стандарди, а ќе се планираат и следните инфраструктурни зафати.